Почитувани гледачи, се враќаме повторно назад во отвореното студио 1, трет блок 17 часот. Како што и претходно најавивме, темата на која што денеска ќе разговараме е се електричните тротинети кои што е во овој тренд полека пристигна дојде во Македонија. Изминатиот период на вистина низ скопските улици можеа да се забележат многу електрични тротинети кои што особено се популарни кај младите. Токму и надлежните односно град Скопје имаат мерка која што всушност минатата година исто така имаше јавен повик во однос на субвенции за електрични тротинети, а исто така и таа мерка односно продолжува и годината. Токму нова тема разговараме со подпаролот на град Скопје Валјан Селиу и со подпаролот на МВР Тони Ангеловски. Добар ден и добре дојдовте во отвореното студио. Добар ден. Поздрав за вашите гледачи. Така ви благодарим. Значи, еве како што претходно споменав и во најавата, на вистина изминатиот период се популарни овие електрични тротинети. Годинава станува збор за втор јавен повик за колку граѓани еве има субвенции. Најпрво фала за поканата и за можноста да разговараме на оваа тема. Тротинетите електричните, како што знаете, се еден тренд кој што расте сегде, не само кај нас. Врз основа на тоа, ние веќе почнавме да субвенционираме ваков тип на транспорт. Како што знаете, град Скопје е фокусиран малце да се дефокусираме од колеве, па да направиме работи кои што ќе опотикнат другиот вид на транспорт, во конкретниот случај тротинетите. Лани пуштивме за прв пат јавен повик за субвенции. Имаше доста интерес, меѓутоа оваа година уште повеќе не изненади фактот дека за неполн ден и пол имавме околу 200 апликации за електрични тротинети, што беше бројка наменета за цела субвенција. Така да, едноставно сме изненадени и драго ни е што луѓето имаат интерес за ваков вид на алтернативен превоз, така да ги охрабруваме сите и во иднина која ќе имаме вакви субвенции да аплицираме. Така, ајде повеќе еве да ги запознаеме гледачите во однос на оваа мерка. Станува, односно, кои еве документи се потребни да се достава до град Скопје, дали станува збор за сите документи кои што се однесуваат и на јавниот повик, односно субвенции за велосипеди, дали има некои измени? Не, претежно условите се тие и за велосипеди, и за електрични тротинети. Значи, еден од побитните услови е да се граѓани на град Скопје, значи ќе мора со лична карта со која што потврдуваш дека си граѓани на со адреса на живеалиште на град Скопје. Освен тоа, ќе ти треба потврда со фискална дека си го купил тротинетот. Враќате 30% од сумата? Да, не повеќе од 7.000 денари. Лани давме до 10.000 денари, меѓутоа, пошто интересот е преголем, а буџетот ни е малце лимитиран, значи, идејата ни беше да даеме повеќе субвенции за... Значи, фактот дека оваа година ќе имаме 200 луѓе кои што ќе употребуваат алтернативен превозно средство за да ги вршат дневните потреби, значи, не радува тој факт, затоа и целиме кон ваквите проекти. Така, Ангеловски, јас би сакала да ве прашам во однос на еве, пополека овој тренд доаѓа и во Македонија, можеме да забележиме низ скопските улици се поголем број на електрични тротинети. Подготвени ли се граѓаните за ова превозно средство со оглед на тоа дека еве горе доле знаеме каква е културата, односно сообраќајната култура кај македонците? Видите, факт е дека се повеќе се употребува ова средство и ние како Министерство за внатрешни работи мораме да реагираме за да го регулираме фактички учеството во сообраќај на ова превозно средство. Не е само кај нас, туку и во цела Европа скоро е позачестена нели употребата на ова средство и се бара начин како тоа да се регулира. Во најголем дел од земјите идејата е да се регулира на начин тоа да се третира како велосипед. Но се уште постои таа дебата. Исто така и во нашето Министерство за внатрешни работи формирана е работна група која што работи на измени на законот со кој што ќе се опфати и ова превозно средство и на некој начин ќе се стави во правна рамка.
затоа што според експертите може би е најблиску до велосипед, но сепак кај некои европски земји има незадоволство затоа што велосипедистите се бунат затоа што им ја зазема патеката. И мораме тој дел да го регулираме, да видиме дали најпогодно е ова средство да се употребува по велосипедските патеки. Тоа значи дека, тоа сакав да прашам, дека ова средство е предвидено, односно превозно средство е предвидено да се движи само по велосипедските патеки? На булеварите улиците? Според најголем дел од експертите, тоа би било најпаметното решение. Но сепак дебатата се уште трае затоа што имаме нели реакција и од велосипедистите кои што се бунат за тоа што на тој начин ќе им се узурпира на некој начин велосипедската патека. Да, тоа мислам дека во Германија имаше и забрана со оглед на тоа дека се поголем број на луѓе го користат тоа превозно средство, па и тоа предизвикало и метаж на некој начин из улиците на тротарите, дека е забрането да се вози по тротар. За сега ние го немаме тој проблем. Се надевам дека ќе има се повеќе корисници на ова превозно средство, но ние мораме да го регулираме, затоа што на некој начин мора да ги заштитиме и оние кои што го употребуваат овој тротинет, но и другите учесници во сообраќајот, затоа што со несоодветна употреба, односно неправилно користење, може да се загрози и животот на учесниците во сообраќајот. Така, господине Салију, јас би сакала еве да ве прашам во однос на кои се предностите на ова превозно средство, но и негативните, односно последиците кои што... Па реално има повеќе позитивни аспекти, особено кај нас, знаејќи дека со години и години нашиот град и се што е направено се е фокусирано да им даја комодитет поголем на колите. Таката идејата на оваа администрација која што е нова во градот Скопје е малце да се дефокусира од колите и да се даја поголем акцент на ваквите средства. Значи, еден од поголемите бенефити е фактот што многумина граѓани ќе ги остават своите коли дома и као превозно средство ќе го користат тротинетот, што значи дека автоматски сообраќајот ќе биде по-олабавен из градот и паркинг местата ќе бидат значи нема видиме повеќе паркирани коли низ тротоари, низ места кај што не им е местото. Тоа е прво, второ, секако дека влијае многу и во животната средина во која што живееме, сите знаеме дека се бориме со загадениот воздух, сообраќајот е еден од клучните фактори во тој сегмент, така да и тука гледаме една многу голема предност за тоа што овие тротинети работат на струја, сите знаеме дека тоа не загадува. Исто така, ние, освен тротинетите, паралелно ги буткаме и субвенциите за велосипеди, значи во прошлиот повик кој што заврши година има повеќе интерес за тротинетите или за велосипедите? Прошлиот повик не беше само за велосипеди, таму имавме поголема сума на пари. Имаше околу 3500 или 600 апликанти кои што аплицираа за субвенција за велосипед, а сега вториот повик е за велосипеди и тротинети. Така да, ако ги собереме сите до сега барем што аплицирале, имаме околу 3700-800 апликации за велосипеди и овие 200 кои што одма ги дававме за за тротинети. Така да, од секој аспект која ќе земеш, значи, самиот факт дека искачаш од кола, не сме навикнати цел ден да седиме. Фактот дека употребуваш или велосипед, добро, тротинетот е малце по друго средство. Меѓутоа, тука е во предвид и човечкиот фактор, здравјето и така натаму. Така да, кога ќе ја гледаш по големата слика, повеќе имаш придонеси ова позитивни ствари, него негативни. Негативни се тие што ги спомна и пред малце и колегата. Значи, реално имат големи брзини овие тротинети, па може да настрада некој и така натаму. Може да се движат во нас на брзините, тој дел еве да го разјасниме до 40? Па има тротинети кои што можат и до 40 да влечат. Сега зависи од тротинетот. Има секакви, меѓутоа е преголема брзина за некоја такво средство што реално може да заврши со катастрофално. Така, Ангеловски, ви исто така споменавте дека периодов имате и нова кампања во однос на сообраќајната култура. Зашто еве станува збор? Јас би сакал, ние вчера промовиравме една кампања во врска со пребрзото возење.
Сакам да ги известам граѓаните дека постојано работиме превентивно и репресивно. И преку вашите нели информативни гласила, тие дознаваат дека во Скопје конкретно имаме секојдневно по повеќе од 200 казни за брзо возење, за неправилно паркирање и слично. И покрај репресивните мерки преземаме и превентивни мерки. Меѓу другото, вчера започнавме една кампања, јас ако може камерата да прикаже, или овде е кавака, за кампањата која што има слоган «Нели те чекаме дома, не брзе». И едноставно сакаме преку делење на овие флаери до сите граѓани да упатиме уште една порака, да внимаваат, да ги почитуваат сообраќајните правила, затоа што на тој начин не само што го чуваат својот живот, туку на тој начин го чуваат и животот на другите учесници во сообраќајот. Оно што сакам да кажам е дека споредбено 2018 со 2017 имаме околу 17% помалку сообраќајни несреќи и помалку жртви на сообраќајни несреќи. Тоа пред се се должи на ова на овие превентивни мерки, но и на репресивните мерки, затоа што сведоци сте секојдневно на контроли на за алкохол, за пребрзо возење, контроли кои што ќе продолжат особено и во летните месеци, затоа што тогаш нели како се празни Скопје, се овозможува нели почисти улици и едноставно граѓаните некогаш доаѓаат во искушение попрзо да возат, но тоа ќе биде строго санкционирано. Посебно имаме мерки за моторџиите кои што знаат да прават проблеми нели во вечерните часови. Вчера имавме таква акција и имаме околу 25 возачи на мотоцикли кои што се санкционирани. А расте ли свеста на граѓаните, дали овие кампањи сами по себе се доволни? Па резултатите покажуваат дека се намалуваат бројките на сообраќајни незгоди и бројките на жртви од сообраќајни незгоди. Тоа значи дека кампањите вродуваат со плод. Но никогаш не е доволно. Секогаш мора колку е можно и ние преку соработката со невладините организации, но ете и вие како медиуми и сите граѓани да помогнат за да ја зголемиме сообраќајната култура, затоа што на тој начин не само што се намалуваат бројот на сообраќајни незгоди, спасуваме животи, се намалува материјалната штета. Сега немаме доволно време да елаборираме на таа тема, но огромни се економските импликации од сообраќајните незгоди, затоа што се уништуваат возила, се уништуваат други материјали, така што во секој случај било какво подобрување на овој дел е од бенефит за граѓаните. Така и токму тука еве може треба да се пронајдат сите оние кои што ги возат токму и електричните тротинети. Па особено бидејќи како што спомна колегата до 40 км на час. Тоа е веќе брзина која што може да загрози живот и затоа ќе мора да се употребува соодветно и тоа ќе биде многу брзо ставено во законска рамка за да се квалификува каде, како и колку може да се употребува. Така, со оглед на тоа дека еве засега овие тротинети се движат на тротоарите по велосипедските патеги на улиците исто може да се забележа, дали тоа значи дека ќе добијат ли граѓаните дополнително нови велосипедски патеги? Секако ние од кога тојде новата администрација во град Скопје има околу 16-17 километри ново направени велосипедски патеки. Градот го истекнавме со околу 60% покриен со велосипедски патеки, така да за година, година и пол додадовме уште околу 20%, што сега за сега сме негде околу 80% покриеност на барем тие главни улици за цело Скопје да се покрие со велосипедска патека. Сега останати се тие 20% кои што се улички реално кои што не може баш туку така да се направи велосипедски патеки. Работиме на тие случаеви и веруваме дека за скоро поголемиот дел од Скопје ќе има веќе велосипедска патека, која што патен би можела да се употреби барем сега за сега и за тротинетите и така натаму. Мислам, идејата е да ги ослободиме тротуарите. Знаете дека голем дел од градот веќе има и такви шипки кои што ги превенираат самите коли да се качат на тротуарите. И физичката делба на самите велосипедски патеки го овозможува тоа на некој начин да ги ослободиме самите тротуари. Тука одеднаш бенефит гледаат и пешачите и луѓето
кои што возат велосипеди и тротинети. Така да, оваа борба нема да пристане тука, работиме и онака се посветуваме сериозно на темава и веруваме дека во скоро време ќе гледаме едно Скопје каде што сите велосипедисти и возачи на тротинети и така натаму ќе имаат свои ленти и ќе гледаме што помалце и помалце се обраќаат од тоа. Така, со оглед на тоа дека има популека овие 20 на минути измина, пред крај сме со разговорот. Јас би сакала за крај да ве прашам дали сметате дека иднината е во електромобилноста? Па да, ние и целиме кон тоа. Не знам дали не следевте, имаше еден период кај што ги промовиравме и тие пунктовите за електрично пунење на колите. Град Скопје има веќе електрична кола, имаме некои такви мотори и велосипеди, така да, ако гледаме на глобално ниво, тоа е трендот и тоа е неизбежен кај нас. Особено, земјајќи во предвид фактот дека живееме во една живота средина која што очајно и треба такви алтернативни методи на некои ствари кои што нема го загадуваат воздухот и секако дека електромобилноста е голем фактор во тој смер. Јас се согласувам со колегата и апелирам до граѓаните колку може повеќе да ги користат. Јас лично немам тротинет, но велосипедот го користам редовно. Така што апелираме до нив колку може почесто да се користат, но и при тоа да се почитуваат сообраќајните правила, затоа што сообраќајните незгоди не се случуваат само по вина на возачите, многу често имаме по вина на велосипедисти, по вина на пешаци, затоа сите ние мора да ги почитуваме сообраќајните правила, за да може да ги заштитиме нашите животи и животите на другите учесници. Така, се надам дека овие пораки ќе стигнат и до нашите гледачи. Јас ви благодарам за денешното гостување. Па се гледаме ќе се дружиме во некоја наредна прилика. Ние почитувани гледачи, тука правиме кратка пауза, па потоа до мене ќе седне колегата Дејан Андонович да видиме што се случува денеска во регионот и во светот.